Со дневен ред на кој се најдоа 14 точки, од кои најголем дел се однесуваа на завршните сметки на основните и средните училишта, детската градинка Павлина Велјанова, библиотеката Искра, комуналното јавно претпријатие Водовод и на општина Кочани, денеска Советот на општината ја одржа 37-та редовна седница. Сите точки без особени дискусии беа усвоени. Заради подетално информирање на Советот за актуелната состојба со болеста COVID-19, градоначалникот Николче Илиев ги образложи преземаните мерки за превенција од коронавирусот. Поради применување на мерката за скратување на работното време на кафетериите и угостителските објекти до 18 часот, членот на Советот Јордан Димитров предложи општина Кочани да ги ослободи овие субјекти од таксата за користење на јавна прометна површина. Градоначалникот Николче Илиев истакна дека предлогот е целосно прифатлив и по изгласувањето на Советот, општинските служби може да го применуваат за период додека ќе важи ограниченото работно време како превентивна мерка од коронавирусот.